Формирање координативно тело за следење на степенот на имплементација на програмите за социјална заштита во општина Струмица. На ова инсистира Центарот на заедницата кој го изготвува акцискиот план за социјална заштита за периодот 2019-2020. Според Горан Сачевски, нема соодветни параметри како е реализиран претходниот план за периодот од 2015 до 2017 во функција на заштита и подобри услови на социјално ранливите категории граѓани. Освен координативно тело, во престојниот период, Центарот предлага сет мерки кои се остварливи и за што општината треба да се залага за нивна реализација. Имаме активности за жртви на семејно насилство, за лица со телесен инвалидитет преку поставување на пристапни рампи, сега ви кажувам и веќе и конкретни активности. А конкретно? Така, поставување на звучна сигнализација на семафорите во централното градско подрачје наменето за слепи лица, адаптирање на нова просторија, односно доградба на нова просторија во некои од клоновите на детската градинка за вклучување на дополнителен број на деца во детската градинка, потоа формирање на веб платформа на која ќе се споделуваат информации од областа на социјалната заштита, а која ќе биде приспособена и за лица со попреченост, односно за лица со оштетен вид, со оштетен слух. И исто така предвидени се и активности за зајакнување и на соработката меѓу секторите и одделенијата внатре во општината, за да може да се прави мониторинг и евалуација на она кое што е реализирано во областа на социјалната заштита. Се мисли на формирање на координативно тело за социјална заштита, која ќе ја следи имплементацијата на акцискиот план. Предвидени се квартални и месечни состаноци за да се види до каде е имплементацијата на тие активности, за да не се појави ситуација да имаме активности, а да не бидат имплементирани, односно да нема некој кој ќе прави мониторинг и евалуација на тие активности. На јавната расправа присуствуваа граѓански организации, вработени во институции, општини и членови на Советот, за да дадат свои сугестии на нацрт планот за социјална заштита што општината треба да го реализира во престојните две години. Акцискиот план треба да отвори нови можности за социјално ранливите категории граѓани во општината и е дел од проектот за изработка на стратегија, што финансиски е поддржан од општина Струмица, кој има за цел да даде придонес кон непосредно учество на граѓаните во креирањето локални политики.